Но сакам да ви кажам нешто. Гледаме со различни очи. Јас ви кажав дека Скопје 2014, кој е толку напаѓан, на некого му се допаѓа, на некого не. Некој има визија за нештото, некој нема. Некој гледа со сини очила, некој гледа со нормални очи, некој гледа со црни очила. Сѐ е тоа ситуација на духот, на она што го носиме како луѓе. Ова ми се допадна пред малку што го прочитавте, се надевам дека ќе ми кажете од кој критичар е тоа, да го прочитам и јас. Тоа е второ. Трето. Колешке, не знам дали знаете, уметноста. Јас ви тврдам дека тоа е уметност, а не е узурпација. Има за цел својата вредност да ја остави за идните генерации, да зборува во иднината, а не за сегашноста. Сегашноста ја гледаме каква е. Ние сѐ уште се мачиме да воспоставиме вистински правила на игра и вистинска, овај, како се вика, вистински буџет за доброто на овие граѓани. А не зборуваме ние за тоа. Тоа е нешто друго. Ви благодарам. Благодарам.